Па според мое мислење, Македонија треба без предрасуди да ја прифати подадената рака од Бугарија и мислам дека Бугарија треба да биде нашиот спонзор на патот на Македонија кон Европската Унија и НАТО. Посебно ценам дека претседателството на Бугарија, кое ќе започне на 1 јануари идната година, е голема шанса која Македонија не смее да ја пропушти. Па мислам дека договорот кој би требало да донесе една поинаква атмосфера во Македонија пред се, треба да не соочи со реалноста дека Бугарија е наш сојузник кој во изминатите 26 години на независноста недоволно го користевме. Мислам дека е природно, заради блискоста меѓу двата народа, Бугарија да ги отвори портите на Европската Унија, како што споменав претходно, но од друга страна и заеднички да се обидеме ова што беше промовирано во Трст, со многу повеќе заеднички инфраструктурни проекти, да создадеме услови многу пофреквентно да може да се движат и по новата пруга, но и по новиот автопат кој е неопходен да биде меѓу Скопје и Софија. Јас верувам дека доаѓа време кога заедничката историја ќе оставиме на историчарите, а многу повеќе ќе гледаме во иднината и ќе се обидеме заеднички да ја градиме европската иднина. Па мислам дека меѓу нив постои доверба која ја демонстрираше вашиот премиер Борисов додека Заев беше лидер на опозицијата. Првата средба која беше организирана на почетокот од мандатот на новата влада дава надеж дека Борисов и Заев може да ја преземат одговорноста и да го поправат сето она што во изминатите 27 години не го направија другите премиери. Ние имаме во 99-та сериозно придвижување на односите кои го направија тогашните премиери Ѓоргиевски и Стојанов. Од моја страна и Станишев, и Костов, се извинувам. Имаше сериозни обиди од моја страна и Станишев да го направиме тоа во 2006-та, но дојде време сето она што беше градено во изминатите години да го кронисаат Борисов и Заев. Јас верувам дека тие можат тоа да го направат.